Kao ste gledali na dobrodav to novo video danaska, ke je video izvestuvanje za ova филмот. Ама не е известување, туку се работите. Саки ви, сега ќе ви ги покажам. Прото е овој пишто најдобар, ке го имам во филмот. Јак. Одим се на редно. Редниот е црн пишто овака. Чакајте, исти се двата овака. Ова е бомба преку лаптопче, ќе треба се активира и ќе експлозира ова. Лаптоп тој не работи, вистина се. Кива, како се натава, видите. Не може да покажам. Но е лаптопче да не работи. Ева, вака конец. Да врзвам и нещо така. Ева главната пушка. Што те барахме на филма, не съм дека така ќе. Добро, како и да се ладим с мен, тоа е пак от пряка. Ева вака, ви го кажа в излево. Ако не ви го кажа в вака. Ева сега да ни старите пиштоли. Нещо се. И пряки се. Вака, яке. Ладим с мен. Ева вака снайпер. Види по-убаво. Ева вака снайпер. Ева се наред. Ова е за давање знак дека сме свободни. Ова е пишто. Ова да е на ме. Дјорчо много за пишто. Ева ова е лодко. Тие го не биде пишто ли вака. Јаке. Ева и двоглед. Вака. Двоглед. Ева се наред. Ева вакво, и го наводам, што дјорничето не е. И последно е ова. Прека пушка. Чифте шо е ова. Не верам да е чифте. Ева вак изгледа. Чувака сами да се видите. Сега видите. Еве вака, ова беше за край. Еве вака, колко пиштоли знакажа. Премного. Окей, кикери, това би било тоа за видео по-кратко. Ставете лайк, доколку не дизлайк, или стиснете субскрайб на мојот канал. И се гледаме на едното видео. Чао! Бум! Платито!